И би сакал да го изразам моето разочарување Me anën e gabuar që ka од погрешната страна која што ја презема господинот Села. Do doja që ai të ketë një qasje И би сакал тој да има shumë ma konstruktive, друг поконструктивен пристап, ma afirmative, друг поафирмативен пристап во правец на процесите. Dhe pikërisht këtu është zhgënjimi im. И токму тука лежи моето разочарување со господинот Села, заедно со неговите луѓе. И го кажувам тоа со големо жалење, не е подготвен за големи процеси. И уште повеќе од вчера сум вознемирен, не само разочаран, туку од синоќа сум и вознемирен, затоа што тој направи, даде една изјава која што многу не е мерена, дека јас, Али Ахмети и ВМРО-ДПМНЕ сме организатори на неговото физичко елиминирање, за потоа да го елиминираме и политички. Mirëpo, unë jam me shumë imunitet. Но јас имам огромен имунитет. Do e futja и në radhitjen e radhës би го ставил во следниот редослед на сите тие обвиненија што сум ги имал досега и ги одбивам како и тие тогаш, како и овие денес, како апсолутни невистини. Но тие обвиненија само се почести, а мојот имунитет е се појак и појак. И би сакал Села да биде многу поконструктивен. Gjumi dje, ai aleancës së zotit Sela dhe Hasanit paralajmëroi se koalicioni do vazhdojë edhe për zgjedhjet e ardhshme. За коалицијата дали ќе продолжи после изборите. И се зборува дека може да има предвремени избори следната година ако се смени владата. Дали ДУИ размислувала за друг коалиционен партнер, затоа што ако гледаме по гласовите, ДУИ има малку помалку од тие двете заедно. Дали сте размислувале за коалиции за изборите? Или, да кажеме, различно, индиректната соработка со ДПА? Tash për numrin e votave se sa janë, sigurisht numrat i ka shtabi, i ka, po Во врска со броевите, бројките, штабот ги има тие бројки, но колку што јас знам, ние сме во голема предност кон двете политички партии кои што се споија во коалиција за вториот круг, кој што по мое мислење не е природен и не е добитен за ова време, затоа што доколку размислува за партнерство, тоа треба да го направат пред изборите, а не во моментот кога очигледно се гледа дека е тоа коалиција за да се спасат лицата кои што ја направија овој договор, кој што го направи овој договор. Со оглед на предвремените избори, мислам дека ова ви беше прашањето и ова ви беше централното прашање. И јас ве осигурувам дека нема да има предвремени избори во оваа земја. Имаме одржлива коалиција, имаме програма која што е многу волуминозна и програма која што е многу добра и очекуваме да се реализира. Очекуваме имплементација на реформите и е многу побитно за нашата земја да се концентрираме во имплементирањето на таа програма, за која што ние сме се сложиле заедно, како што се посебно реформите во судството. И мислам дека тука сите наши сили треба да ги концентрираме, апелирам до сите медиуми и на сите медиуми, електронски и пишани. Ние имаме огромна поддршка во нашата земја да владее правото. Со реформите во правото, ако тука имаме успех, ако сме успешни тука и продолжиме да работиме во правец на владеење на правото, на правната држава, и мислам дека навистина тогаш би можеле да очекуваме видлив напредок. Исто така, во правец на нашата заедничка агенда и реформскиот формат на владата имаме, предвидени се добрососедските односи и многу значајни процеси кои што се поврзуваат директно со зачленувањето на земјата во НАТО и во Европската Унија. И, значи, решавањето на проблемите со нашите соседи, исто како што решивме со нашиот сосед Бугарија, исто храбро треба да пристапиме да го решиме проблемот и со нашиот друг сосед Грците. И затоа јас не сметам, не само дека не сметам, туку нема никаква причина за земјата да оди во предвремени избори.